Почитувани граѓани, почитувани новинари. По налог на Христијан Мицковски, неговите коалициони партнери, Алијанса и Алтернатива, овде во Собранието се обидуваат да закочат уште едни важни законски измени. Претседателот на Комисијата за труд и социјална политика од редовите на Алијанса Алтернатива, Хусни Исмаили, упорно не закажува седница на чиј дневен ред се измените и дополнувањата на Законот за работни односи, со кои недела станува ден за одмор на сите работници. Овие измени на сила треба да стапат на 1 октомври, а денеска, на 10 дена пред тој датум, опозицијата во Собранието се обидува да ги спречи тие измени. Ништо не е сменето во ВМРО-ДПМНЕ. Секогаш кога во Собранието треба да се носат закони кои се во корист на граѓаните, оваа партија на секој начин се обидува да ги блокира и закочи. Овој пат тоа очигледно го прави преку своите коалициони партнери. Ваквиот лицемерен и неодговорен однос на ВМРО-ДПМНЕ кон граѓаните е одамна прочитан и препознаен. ВМРО-ДПМНЕ не може да понуди ништо освен лажни вести, деструкции и блокади. ВМРО-ДПМНЕ не знае ништо друго освен да работи на штета на граѓаните. Затоа на изборите ВМРО-ДПМНЕ, Мицковски и нивните коалициони партнери ги очекува нов силен пораз од граѓаните. Ви благодарам.